За прв пат во малешевието во село Владимирово ќе биде организиран концерт на класична музика со истакнати врвни уметници. Се планира еден концерт на класична музика со доаени, со наши класичари македонски, меѓу кои ќе бидат скопските солисти под раководство на професорот Васил Атанасов и нашиот голем маестро Борис Трајанов. Претходно, Културниот центар Горан Алачки и Здружението ЗВИС ќе ја отворат фестивалската сала Ванчо Чардарски. На 26-ти Културниот центар во Владимирово Горан Алачки и заедно со Здружението Владимирски илинденски средби организираме свечено отварање на фестивалската сала која е крстена по името на големиот, еден од најголемите диригенти што Македонија го дала, а потекнува токму од Владимирово, од селото Владимирово, се вика Ванчо Чардарски. Историскиот настан за малешевието е дело на маестро Горан Алачки. Што за него и граѓаните од овој регион значи овој настан? За прв пат се случува нешто вакво да се организира во малешевијата, на голема сцена, да публиката може да проследи навистина едни истакнати врвни наши музичари. Значи, за прв пат ќе се одржи еден концерт на класична музика на голема сцена во малешевијата. Концертот ќе се одржи на 26 април, а на сцената ќе се појави Камерниот оркестар Скопски солисти под раководство на професор Васил Атанасов и споменатиот солист Борис Трајанов. Влезот за сите заинтересирани е бесплатен.